Ми претставува чест и задоволство што можам да ви се обратам од името на градот домаќин на чинот на свеченото отварање на вториот интернационален гастрономски натпревар Гастромак Македонија 2017 и да ви посакам срдечно добре дојде во нашиот град и општината. Ако мотото на оваа манифестација гласи „Залче од светски вкусови“, би сакал со гастрономски речник јавно да им одадам признание на луѓето од Гастромак, на чело со госпоѓата Адриана Лачки, за крупниот залаг кој го презема со организацијата на еден ваков грандиозен настан за наш прилив. Струмица во годините наназад многу пати покажала и докажала дека е кадарна да ја оправда довербата да биде град домаќин на бројни респектабилни меѓународни случувања од различни области. Со широм отворени порти на нашиот град и на хотелот Вила Парк, убеден сум дека така ќе биде и овој пат, со што дефинитивно стануваме дел од глобалниот гастрономски свет. Возвраќајќи на довербата со доверба и на љубовта со љубов, верувам во заемните придобивки од овој убав настан. Тоа значи дека светските кулинари несебично ќе ни ги даруваат плодовите на нивното мајсторство, а ние нив ќе ги почестиме со сите белези на нашата традиционална кујна, како и со автентичноста на струмичкото културно, историско и природно богатство. Нека биде така, за убави и вечни спомени од оваа струмичка есен. Ви благодарам.